Утре вечер со почеток во 21 часот во Домот на културата во Прилеп „Марко Цепенков” ќе започне петтиот по ред интернационален џез викенд. Овој фестивал полека, но сигурно станува уште еден препознатлив бренд за Прилеп, покрај другите фестивали кои што ги негува овој град. Досега на него имаат учествувано голем број на уметници од целиот балкански регион. Годинава, работејќи на селекцијата на програмата, се потрудивме да ги подигнеме стандардите кои што веќе сме ги поставиле и навистина да ве поканам, имам чест да ве поканам сите да присуствувате на овој џез фестивал и да посетите барем еден од понудените 10 концерти со 40 и над 40 врвни музичари од Македонија и од регионот. Овој интернационален џез викенд утре ќе го отворат Биг бендот на Македонската радио и телевизија, а веднаш по нив настапуваат српскиот состав Хашима. Во петок пак ќе настапат Дине Донев, Lost Anthropology од Грција, Чуи од Хрватска и диџеј Шурби од Македонија. Во сабота фестивалот ќе го затворат Франц Кафка ансамбл, Влатко Стефановски трио и Хај Џез 3. Според селекторот Владан Дробицки, џез културата полека го добива заслуженото место на македонската музичка сцена. Да кажеме дека инициравме неколку работи прво. Прво, фестивалите во Македонија веќе се прават, збориме за џез фестивалите во Македонија на повеќе места, не само во Прилеп и Скопје. Значи имаме сега, еве, Кавадарци, Штип. Сега во 3 дена, односно 4 дена, имаме 10 настапа во, како се вика, на овој џез фестивал. Значи, квалитетна музика, можеби една од подобрите, вака, поквалитетни музики кои воопшто би се случиле овде. Освен официјалната програма на фестивалот, ќе има и така наречена оф програма, на која ќе настапат Фирс и Филип Стефановски трио.